Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Имајте убаво попладне и убава вечер, пошто, нели, со зимсково сметање веќе поодамна се стемнува. Така, веќе е темно надвор. Така е. Да. Така што верувам дека, а и тмурно е, никакво не е надвор. Е, па така за дома и за гледање Никој како, што? Ете така. Бидете си така на топличко, бидете добро сместени, уживајте со вашите блиски, вашето семејство, пријатели, со сите оние кои што сте во меѓувреме, па и сами, ние ќе ви бидеме друштво и добре дојдовте во уште една дружба во Никој како. Да, може и како наша Весна, да си ја викнете комшиката, па да гледате Никој како и да добиете дупла награди, така беше, нели? Така е, така. Подароци, пардон, да. Ете така, а сега е време веднаш, да одиме веднаш во гости? Оди веднаш. О, ајде. Ајде, но супер. Значи, да. Мислам дека предмот се чувте, за кого станува збор, а ако не чувте, тогаш ние ви кажуваме веднаш. Викторија Лоба и, како е? Маријан Петровски, односно диџеј Мац, така е најпознат. Така и треба. Диџеј Мац и Лоба. Ајде, добре ни дојдовте во Никој како. Добро вечер, професор. Добро вечер. Ова е вашето место, ова е вашето место. Да, бе, сега слушнавме од Тина дека уствари ние сме тестирале гости. Тестирале. Така, да. Добре дојдовте на тест. Професор и професорка. Колку имам истестирано за ковидот. Да, да, да. Баш кај лаборант имаме овде, значи готово. Со крвна слика излагаме на крај. Знаеш што сакав да прашам? Има врска тоа колку добро си ја научил професијата за да земаш крв најбезболно? Да, знаеш како, најбезболно нема, тоа е за секој исто, јас пак викам дека е до осетот, повише е до осет и до онака што, она старинското што викаат, лесни раце да имаш. Да, ама пак Значи, до осет и без осет. Е, до осет и без осет и искуството секако. Искуство секако, да, така? Да, да. Јас секогаш имам проблем со земање крв. Не, не си седнала на прав лаборант, немаш ти проблем. Јас тој го викам на сопругата. Како не ми текна да земаш две-три иглички тука? Да, да, да. Пази да не се Знаеш како е, за најблиските кога ги боцкаш, секогаш е проблем или трема или не знам што. И она, нели, стално има проблеми со некој друг, ќе седне кај мене, леле ме боли, леле ова, ќе седне кај некој друг, да, нема проблем, кај никој нема боли. Така? Да, а уствари А уствари нема врска. Паѓаш у несвест која треба? Не, не, добро. Ти се слошува? Не, добро сум, искрено да ти кажам, некако не. Важно е дека не гледам никогаш. Добро, тоа не, да, не знам кој гледа. Гледа ли никој ми се има посреќено така кога сум ми земале крв или кога сум правела некои резултати, да немам никакви проблеми. Фала ти. Да, да. Добро, живи, здрави. Не, не, ова тема чека. Ај друга. Не, не, лош муабет тргнавме со крв. Не, не, не. Одиме на музика и на забава, да. Одлично. Супер. Да. Турбо периодов. Турбо, да. Турбо? За сите. Да. Па, мислам дека сега така, таков е предновогодишниот период. Декември месец на лозата, на бербата. Баш е активен, да. Да. Да, добро, ако не сега, па кога? Така што верувам дека и вас ви е и интересен од друга страна, е сега малку понапорен, нели, за оние кои што работат малку повеќе и почесто. 17:15, што правите? Тоа ни е прво прашање. Да. Што правиме кога Секој попладне работен ден. Тоа што овие викендиве, не знам, може шетате, може Со спремен ручек го чекам маж ми. Опа, домакинка! Значи готвиш? Да, секако, да. Секогаш кога имам прилика, готвам, мислам, многу почитувам домашна храна. Браво. Да. Браво. И специјалитет? А верувам дека и Мац си готви, така? Јас си готвам, да, ама оние основни, нели, не некои посебни специјалитети, на пример тестенини, знам да спремам, не. Мислам, покрај пржени јајца. Тестенини, добар помфрит, добар хамбургер, знам да спремам, така да. Местото се. Да, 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 да. И како преш мисла, ај жити свет, од научи ме. Мелено купуваш и потоа што? Да, да, да. Па, си Како плеска. Плес, плес. Чекај, чекај. Не, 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 има финта во тоа дали треба ситно сицкаш кромит. Са сериозно правиме муабет. Не, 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 не. А, дали го зачинуваш, сака да праша колешката. Не, си ставам нормално по некој зачин, ама сепак го купам готово. А, готово, месо, да. Готово да е, али добро. Си ги спремам, нели, плескавиците, потоа, нели, сошче, лепчињата, како да изгледа тоа све. И тоа треба да е убаво. Вагата во мене секогаш мора да е естетски добро. Па и ти ли си вага во се? Две ваги имаме тука? Да не има уште некој, да. Не. Не, вие двајца сте ваги. Да. А, две ваги. А од овие другиве традиционални јадења, знаеш да правиш нешто? Да речеме во вид на манџи, во вид на месено? Месено. Знам да помогнам, ама сам да го направам, не знам, ама сега Погача. Не знаеш пита да направиш. Не, не, јас освен јајца на шест начини, нели, пржено, варено, на огон, вака, друго не знам. Да, ајде додадеш сламинче или нешто такво? И ајварче да додадеш, толку. Сфокусиран сум може малку. Толку е моето кулинарско искуство. Како што кажа Вики дека спрема ручек, така и мене ми е спремен од сопругата, додека јас, нели, со радиово си отворив, си работам и така. Добро, тоа се тие традиции. Да, тоа значи дека внимавате на тој семеен ручек, заради тоа што некако мислам дека го изгубивме тоа чувство дека треба да седнеме и да го имаме тоа време за себе и да си раскажеме како поминал денот и не знам што, нешто. Па да се праша. Кај нас конкретно денот е сопругата си работи од дома, и јас сум во движење и дома, таква ми е работата, така да немаме многу време ние да не се видиме за да си А, вие сте по цел ден тука некаде, кој Па, како на двајцата ни е работата на компјутер, така да Добро. тука сме. Да. Да, добро, мене баш ми значи тој момент, да, затоа што еве некогаш се случува и да не стигнеме и да сме на ручек заедно, секогаш и на вечера. Или правам дома палачинки, одамна не сум правела, се надам Ѓорги нема сум налети вака што ме гледа. Кажи, правам дома палачинки, Ѓорги, одамна не сум направила, ама ќе правам. Да, и така, тоа е најубавиот момент од, можеби, од И овој период е создаден за тоа, сето што го зборуваш, нели, чајчето, топло дома, на убава домашна атмосфера, кој колку, нели, му налага времето и обврските. Има двајцата ново нешто. Имаат, да. Да. Ајде да ја дадеме предност на дамата. Да, ја дадеме. Пуштајте, режија, да го ѕирнеме тоа новото. Новото го ѕиркаме, а Викторија во меѓувреме ни зборува за тоа што, како, каде се снимаше, кои се Се работи за нова песна и спот, само да така, да. Се работи за Бумеранг. Доста звучно име, но мислам дека е многу значајно и токму за овој проект, за оваа песна, и верувам дека во вистинскиот момент е издадена. Доста чекаше, неколку месеци веќе беше спремно, но го чекавме вистинскиот момент. Над музиката работеше Лазар Цветковски заедно со мене. Поголемиот дел секако он го заврши, он го направи ова ремек дело. На текстот работев јас. Спотот го сними Дарко Митев со поддршка од Сергеј, Борис, Душан и така една убава екипа на млади луѓе ми помогна. Јас сум пресрекна што ето ова вака е точно. Точно вака изгледа. А ова Маврово, Маврово? Снимено е во, да, ова е во Галичник. Да. Така, тоа е таа убавина. Така една убава дива природа. Природа. А ова кај се бара? Во базен или во езерото? Во базен снимено, да. Нема да лажем, во базен е, можам да кажам во море, не. Е, цел Титаник снимија во базен, па ти сега го спотам. Да, тоа беа најинтересните кадри и многу една интересна случка ни се случи со Сергеј кој што снимаше под вода, тој кафезот што му е, во кој што стои камерата, нешто попушти вода, почна водата да влегува во камерата. Па не знаевме дали ќе се реши, дали ќе проработи камерата, па готово, веќе бевме решени нова камера да купуваме и се. Меѓутоа се добро се заврши, затоа што секогаш кога има добра мисла, добра намера, чиста цел, ете така. Да, да. Се случуваат работите. Добро е ова време пред Нова година да се издаде нешто ново, така? Мислам дека, па мислам дека да, нешто, повеќето колеги Да. приметувам дека издаваат сега ноември, почеток на декември, навистина тоа е убаво така за празниците да ги освежиме. Така. Публиката да ја освежиме. Со нешто ново. Да. Така е. Но генерално па пред празници некако брзо си бара, ама па од друга страна зимото си бара па бавно, така да во се може да се адаптираш. Брзо ќе очекуваме, брзо. Да, нешто друго? За нешто ново? Да. Да, да, имам. Ама нешто брзо. Ама нешто брзо, не, нешто брзо, нешто брзо. Брзо не, меѓутоа февруари секако, да. Не, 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 дали ќе биде брза песна, тоа прашувам. А, дали брза песна? Да. Па мислам дека следната песна нема да биде толку многу брза, али после таа секако ќе биде. Јас имам некој план, меѓутоа и самото време кое што ни го носи, да речеме, февруари е месец на љубовта и би сакала нешто да излезе што е љубовно и така топло. Да. Работиш, значи, за создавање на нешто ново, што значи твое CD ново, така? Или? Да, секако дека работиме, имаме повеќе композиции на кои што имам две мои авторски, кои што сѐ уште не се снимени и работиме на сето тоа. Полека, полека, така. Па полека, малце, еве, Лазе ќе го карам, се надевам дека ме гледа. Лазе ќе го карам, знаете дека он е совршен композитор, совршен соработник, пред сѐ одличен другар. Меѓутоа, малце Сите го бараат, сите го бараат, многу го бараат. И нема време за сите, така, да, нема време да сакала малку да ми посвети и мене време да Еве ги јавно. Да, јавно. Лазе, земи. Пушти распоред за да не се За снимање. Лазе. Добро, диџеј Мац, во меѓувреме, она што како иновација македонска го промовираш на твоите социјални мрежи, нели, и веќе може да се слушне низ локали ширум Македонија, е Мое интернет радио. Да, Мој бренд радио, кој е интернет радио. Мој бренд, така го викаш? Да, Мој бренд радио, кој е интернет радио. Кој е интернет, односно канали со музика за наменети за локалите, па доста, нели, слушаат надворешни радиостаници и ние можеме сето тоа да го приспособиме и секоја чест за идејата. Така, така, да. Браво. Кажи ми, колку тоа сега зема време, како е сето тоа исконципирано и планирано и што сѐ може да се чуе и како да се чуе? Со оглед на тоа дека, ете, и ти знаеш, нели, во радио повеќе диџеи се вработени за да прават еден распоред на секојдневна музика или викенд да се опфати. За разлика од тоа, јас ова го правам све сам, односно со мој партнер технички, меѓутоа во поглед на музиката го правам сам. Изборот ти го правиш, Изборот така. На музика имаме, да речам, повеќе гранки, лаунж музика, ретро музика, миксана радиска музика и најбитната македонската музика. Мислам, најбитната си викам, Секако, мене, зашто јас ја сакам, и, да. И ти, нормално, и стално алудирам на тоа дека е најбитна, да. Македонска музика, секоја чест. Има работа, искрено, затоа што, нели, треба да мислиш за секој ден што треба на едната станица, на другата, на третата, на четвртата, а да не биде, нели, исто, да не биде монотоно, да биде различно. Благодарејќи на луѓето како Викторија Лоба што прават нова музика, да има да пласираме, да ставаме, нели, без разлика дали е спора или брза, затоа што и спората, ете, како што кажа, февруар месец ќе биде ден на заљубените, па ќе биде пожелно и таа песна да се пушти нормално. Така да, сега за сега е супер, више имаме околу 35 локали, како и во Скопје и низ цела Македонија. Само да појасниме за гледачите, нели, генерално. Тоа радио не може да го слуша секој од дома. Станува збор за, да, не може. Значи, мора да биде во локалот. Станува збор за линк кај што локалот или фирмата или теретана или фитнес да, си плаќаат за да си го добијат. Паралелно на тоа им следува, нели, брендиран џингл. Името на нивниот локал. Така. Место да слушаме XX радио надворешно со на секои 5 минути каде што досега реклами. Јас нудам радио каде што нема реклами. Каде што нема говор, нема реклами, односно само нивната реклама и музика. Единствениот нивни џингл и музика, да. Аха, јасно. Добро. Добро, секоја чест и продолжи. Јас секогаш сакам иновативни проекти и луѓе и ти посакувам многу успех. Да, само уште едно прашање врзано за македонска музика, пошто, нели, беше провокацијата таа. Одлично оди и те гледам на социјалните медиуми и навистина сум среќна што веќе и младите знаат дека во Македонија постои македонска добра музика. Нели? Да. Дека постојат и хитови кои што можеби не ги знаеле, ама преку еве диџејството или начинот на пуштање, нели, се враќаат некако кај младите, заради тоа што тие не ни биле живи кога, нели, не биле родени кога се создавале тие песни. Искрено, баш денес добив таква порака, значи, секоја чест на одредени радија, кај што ставив пред вчера или денес ставив на социјални мрежи порака до сите млади, нови и стари, небитно, артисти, пејачи, да не се срамат да ми пишат, да ми ја дадат нивната музика, кај што ќе биде пласирана и ќе искочи нормално во етер. Да. Имаше коментари дека ние ги даваме по радиото, ама не пуштаат. Или недоволно, или кога сите спијат, или така натака. Во 3 наутро и така натаму, За жал, да. Меѓутоа, кај мене не е тоа. Така, кај мене ќе си биде преку цел ден, односно луѓето, еве, периодов сега декември месец, нели, предновогодишно расположение и така натака, меѓутоа има и луѓе што си ја љубат таа македонска музика. Така да, конкретно периодов преку 20 локали ја слушаат македонската музика преку цел ден. Но, Мац, има и тука и друг момент, се извинам, ќе се замешам ја како радиски човек. Мора да биде и таа музика одбрана која што ја пласираш, за да не ги изгубиш слушателите. На тој принцип одат и радиостаниците, нели? Ако ти имаш хит, без да ја дадеш ти песната, јас сам ќе ти ја побарам, затоа што луѓето ја бараат, односно сметам дека ќе ми ја збогати програмата и ќе ги задржам слушателите. Затоа треба да внимаваат каква музика пласираат, односно издаваат изведувачите, продуцентите и така натаму, за сето тоа да биде модерно за денешно време, нели? Да биде хит. Така е, така И после немаат они проблем за радијата да го емитуваат сето тоа. Така е. Знаеш како, една песна за да биде хит, барем јас така размислувам и како диџеј, една песна за да биде хит мора да биде, нели, редовно пуштана и слушана. модерна и да влезе во увото на човекот. Без разлика, има многу лоши песни странски, еве, да не кажам македонски, што се стварно лоши, ама сепак ете ритамот е таков или не знам, едноставно влегла во уво и Тука не можеме, да, пуштена денеска, 10 пати е пуштена и песната станува хит, така и со македонската. Тапа, тапа, та, ја пушташ гарант на журка, не знам зошто е хит, ама е хит, влегува во уво, нели? Или како беше Псај, Gangnam Style, мислам, не ја ни разбравме што е песната. Па нема ни да ја разбирам. Милијарди прегледи. Мислам дека на Принц беше приказната дека другар му бил Чедо Поповски, па му пуштал нон-стоп на МРТ, така или таму, да, некој песната сѐ уште е, не, а не, уствари беше број еден во светот по гледаност за Gangnam Style. Сега надмина Baby Shark. Да. Избега со него, да. Да, ова е по коментари. Имавме тука нешто, вадевме Гинесови. А, да, Гинесови, да, да. Така што, да, секоја чест, нели, за пласирање и за популаризација на македонската музика, но треба да го следиме трендот. Да, добро е што дел од изведувачите, еве веќе кога наметнавме таков муабет, нели, да се докажеме. Прво треба да го следат трендот по социјалните мрежи, за да им се наметнат на младите, нели? И Лоба знае да направи интересни видеа, адаптирани, ако е за TikTok да биде тоа забавно, ако е за Instagram да биде тоа модерно и така натаму, нели? За да можеш да им се наметнеш на публиката, за да тие дознаат, младите, нели? Те следат, видат што работиш. Мене ми значи многу младата публика и многу често сретнувам многу млади кои што, дечиња и тинејџери кои што ми раскажуваат колку ме знаат и дека ме следат, уште, не знам, мајките им покажувале дека сум била на Детска Евровизија, зашто они тогаш биле по 2-3 години. Да, навистина ми значи таа публика. Меѓутоа, јас лично Но ја освојуваш по социјални мрежи. Да, така е. Но не ми е тоа намерата, јас да правам инстант музика и да правам инстант трендови за да се допаднам. Едноставно, тоа што сум јас, би сакала да бидам прифатена токму таква каква што сум јас. Не, немам таква желба да се експонирам нешто специјално за да За да ме има. Да. А не, затоа што си многу одамна на естрадата, затоа така размислуваш, затоа што си доживеала и хитови, си доживеала и настапи. Кога сум била на почетокот, сум била, сега не знам, вака, само многу скромно да кажам, дека бев скромна. А сега сум малку поактивна, да кажеме, поенергична. Но никогаш дури од дете не ми била тоа намерата, што знам. Да се допаднам по секоја цена, да, инстант фама, инстант внимание не ми се допаѓа. Не знам, мене лично како не ми е вистинско, не ми е она. Но трендот мора да се следи. Не е убаво да се наметне нешто ако не ти се допаѓа. Или ти се допаѓа зашто ти се допаѓа, или не го наметне. Некогаш и тоа што не ти се допаѓа, со сила убавина не бива, така? Да, да. Ова е долга тема. Убаво е што имаме контраразмислувања, одлично. Тема може да се дебатира. Да не фатиме сега и може многу време да одземе. Овие другиве работи кои што не мачат, ама не, не. Сега тестовите. Ајде да истестираме сега. Да, ајде, наставникот и наставничката. Одиме со да и со не, табличките пред вас. Интересни прашања, некои ќе си бараат и поодобјаснување, така да слободно ќе биде забавно да слушнеме што вие мислите за различни ситуации во животот. Ајде, Кате. Да. Сте се смееле ли некогаш толку силно што сте почнале да плачете од смеење? Значи, и ако имате некоја интересна ситуација, слободно. Вчера се згазив од смеење. Зашто? А најдов на Инстаграм една девојка која што ги читаше смешните коментари под некои интересни видеа. И самото читање нејзино на тие коментари, како она се смеа со солзи, значи не можам. Доаѓа Ѓорги дома, јас не можам, вика, што е толку смешно? Не, навистина, да, такви. Има многу смешни видеа на Инстаграм, но уште посмешни коментари, луѓето се многу иновативни. Да, да, да. Така. Кога се смееше последен пат до солзи? Јас ќе си признам искрено, сам на своја сметка? На своја сметка ќе си направам шега, да. Многу ми е тешко кога ќе ме пратат негде да земам нешто, а кај што ќе се погоди некој збор со многу р. И ако од првиот пат не ме слушнеш, и знам зашто ме препрашуваш, и мене почнува да се смееш. И сега замисли, еве јас ќе ја кажам која е смешката, нели? Ајде, кажи. Го праќаш ти мац да иде до Канела да земе торта која што се вика Фереро Роше. Значи, јас влагам за да кажам да ја земам и како што сеше Што? И ја оди, толку. Сега повтори го. И ја толку не можам. Значи, толку не можам. Се извинам за гратис рекламата, да си остава. Нема врска, па да ловиме шега. Во буџетот да си остава. Да. Тоа порано ти беше, онака, го доживуваше како проблем, да речеме, кога беше помал? Не се ни сеќавам дали ми било, да кажам, онака као малце криво што ме зафркавале некогаш. Те зафркавале некогаш? Сега мислам дека ми е поише кеф што вака зборам, пошто ми е баш убаво. Твоја специјалност. Да, да, види, во денешно време више, да, не се ни обрнува внимание. Да, да. Така да, тоа е. Одлично, одлично, да. Кате, тебе која ти беше? Што? Па смеење со солзи. Во емисија сега пред некој ден или? Секој ден. Пошто ти си. Не, знаеш ли кој, како памтам? Кога во средно, значи, цел клас се смееше, нели, тогаш прст да ти покажат и треба, нели, професоркава вика: "Ве молам, прекинете, прекинете, прекинете." Ја не можев. Ја не, под клупа, Добро, во средно сите имаме такви. Ама стварно, тогаш не сум можела да се соземам, не дека и сега можам, ама подобро ми оди. Не, не, сега веќе си со годините. Со искуството знаеш да се контролираш. Да, некогаш да, некогаш знаеш неконтролирано. Сте се обиделе некогаш да зборувате со животна? Ау, да. Дали си правите муабет со домашното животно? Здраво, здраво. До толку многу или така? Ја секој ден. Не, тоа е човек. Нели е човек? Како дел од фамилија си го третираме, исто, да. Не знам, ја постојано разговарам и они ме разбираат и ми возвраќаат. Што си правиш муабет? Не знам. Па за се, значи. Ти се јаде, имаш водичка, да ти имаме јагнешко и риба, што ќе јадете денеска, ја? Џафни еднаш за риба, два пати за јагнешко. И давам на едно раче јагнешко, на друго и давам риба и она, не, тоа јагнешко, тоа е риба денеска. Кај ќе се задржи? Си ги размазила. Значи, си знаат они како треба. Па така треба, со тие прекрасни суштества. Така е. По секој утро галење со мачето. Исто така си збори. Тоа ќе си изнамуабетиш и после. Викам на тоа, секој утро се галам со мачето. Да, си имаме маче дома, мислам ми дојде у пакетот со сопругата. Да. Нормално си го прифатив, пошто си сакам животни. Нора. Нора. И мачето. Кажи, кажи како? Ти го крсти? Не, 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 така си беше. Така дојде во пакет. И ова е единствено маче, барем што јас од сите мачиња што ги знам, дека не се врти ниту се обраќа на мац-мац. У куќа кај нас на мац-мац или мац се вртам јас. А Нора, мора да кажеш по име, за да дигне глава, само на име се врти, дефинитивно. А што си правиш друго муабет со мачката? Ова ја прашува што сака да јаде? Буквално се. Многу претеруваш со чешање со корнење. Да, да, си збориме што вика Вики, како човек, буквално како фамилија. Ненад, па зарем ти само немаш тука милиначе? Не, имам, имам. Имаш и па. Ама не зборуваш. Малтезер, ама зборам, ама не толку, сега како вие. Поглед се разбираме. Него сопругата не може да го разбере, па маче како че. Јас зборувам секој ден исто така. Мене ми е доста од зборување, кога ќе дома јас сум бајче. Да. Да, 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 да. Ќутам дома. Не, мене ми е најдобриот диазепам, не знам дали ми треба диазепам кога ќе дојде. Да. Лошо животно нема, само лош газда, така. Да, така е, се сложуваме. Така е. Сте заборавиле ли никогаш каде сте го паркирале автомобилот? Леле. Гарант во некој моло, посебно во овие нови. Некогаш се случува, да, во новите. Посебно во овој последниот, и јас 40 минути барав каде ми е кола. 40 минути се изнервирав, каснев се, не можев да најдам исто сегде, тогаш не беше ни обележано. Клучоци штракам да најдам. Штракаш, не можеш да штракаш, не можеш да си најдеш да си помогнеш. И каде беше? Па таму некаде. Некаде. На А4. На А4 кој што не беше обележан. А можев и А2 да кажам. Добро. И што направивте, како се снајдовте? Која ситуација? Имала некој интерес? Исто така, така во молот, да. Исто, шеташ, бараш, вртиш, ќе се пресеќаваш. Кликаш со клучот, ќе се јави. Кликаш, бараш, кај ќе светне, дали ќе светне, ќе ја видиш, нема. Јас сега ги сликам. Кај сум паркирал, кај е обележано, пошто ќе заборавиш, влегуваш. Не, ама многу стварно малце претераа со моловиве, ептен као лавиринти ги направија и секој едно ми е исто. Да, така е. И стварно тешко се снаоѓам во паркинзиве. Да, и малку полошо се обележани. Но, да, имаат различна боја, различни сектори, ама тоа е. Многу влезови има и од сите страни можеш да влезеш, да стигнеш до таму и тоа е тоа. Да, јасно. Добро. Добро. Дали некогаш сте јаделе нешто што не сте знаеле што е? Или сте дознале отпосле? Леле. Леле, овде ќе има интересен одговор. Не. Не, мац? Не. Не ти излажале за нешто? Не, не. Не, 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 не. Ништо нема шанси, без да ми кажеш. Траума имаш? Ај, слушаме. Жаби батаци што ми викаа дека е пилешко. Да, ја го знам истото. Обично сите така ги преважат. Мене ми кажа. Значи, зашто? Ама пилешко е, не бе, ама ја како малечка, така викам, бе, како бе мали батачиња, мали, бе, викам, како бе, викам. И титка ми така излажале, па така пробала жаби батаци. Да, и Ама вкусни се, мораш да признаеш. Не јадам жаби батаци, не јадам ни месо, така да. Ама стварно се вкусни. Одма ми текнува на тоа ќе каже некој, пошто реално за мене од најспецифична храна што може некој да проба, жаба да каже, жаби батаци. Али нормално ми кажа што е, па си пробав, така да. Мене ми биле вкусни, јас сум пробала. Без да ми кажеш, така да, не. Е, ќе ти донесам жаби. Не, не, па да видиш. Многу убаво, многу убаво. Многу се вкусни, сериозно. Искрено да, искрено. За мене свињата е крал на животните. Жабиве ти јади си ги. Па така што? Ај, чекај, слушајте сега. Сте се појавиле ли никогаш на некоја свадба непоканети? Погрешка, може би. Не. Јас на настап ми се има случајно. Ага, ти ќе оди чека трубачи. Ај, раскажи. Букиран на настап во Струмица. Добро. Два ресторани за свадби направени еден до друг и врати крши врати. И јас, устори, два пати у Гостивар ми се има случајно. А нормално не се знам со младоженците, пошто преку интернет букираа. Така да, така, нормално, не ги знаеш вака физички. Да, сега и секогаш не е исто она на слика и она во живот што е. Обично не. И сега брзо беше во Струмица, влагам во ресторанот, мафтам, здраво, јас стигнав. И сите вака и сега викам, што направив лошо, што кажав дека стигнав. Изненадување од кумот. И сваќам дека нешто не е точно. Да, ама тоа е па лоша ситуација. Ќе мислат дека некој го викнал како изненадување, знаеш. Да, и тоа ми се има случајно, за жал. Да, Ајде. Да, не, да пишам во букингот дека сум на тоа место, а да не пишам кај кого, на пример кај Ненад и Кате. Добро. И заборам и вртев во рестораните да прашам кои се младоженците, да си ги најдам младоженците. Се случува, искрено, тоа ми е еднаш буквално годината, знаем, а да се случи. Меѓутоа се снаоѓаме нормално дека ќе оправиме ситуацијата, меѓутоа, ете, во Струмица влегов, и они се насмеа, и ја сватив дека не сум за таму, си отидов кај што треба да сум таму. А во Гостивар истото? Гостивар имаат зграда од два, три ката со ресторани еден по друг. Добро. И јас сум бил на најгорниот, ја устори влагам во еден подоле, среќа што не се наместив 100% што се вика и сите ме гледаат, на музичарите им викам: „Дечки, јас тука ќе се наместам.“ А зашто ти да се наместиш? Како да се наместиш? Ама тоа е, сега се случува. Ама немаш ти таква ситуација? Не. Непоканата не. Се сеќавам, не. Знаете ли дека во Континентал имаше порано, кај што се правеа најчесто свадби, имаше еден пар, возрасен пар, кој што секогаш доаѓале на сите свадби. Со празен поклон. Со празен подарок, да. Да, тоа јас сум чул. Си чул? За да јадат и пијат? Да. И кога ќе те праша, да, и кога ќе те праша каде си, ќе речеш од кај младоженец. А има и парови кои што поклон си носат само за да бидат на свадба. Така. Ама нели се броени местата како Кој? Држи. Е, па сега никогаш нема да дојде, никој нема да дојде, така? Сега веќе е броено и се е тоа намалено. Порано ти никогаш е 300 луѓе на свадба, кој знае кои се. 300 луѓе? 600, 600. 300 луѓе скромно. Сега 300 е скромно, порано беа по 600. До второ колено ти е 1000 луѓе на свадба. Ако ги викаш, овие. Тетка ми се видела цел живот. О, мајка. Добро. Дали сте заспале додека некој зборувал? Некогаш, дали сте заспале додека некој зборувал? Ако се земе у предвид, не се сеќавам. Ако се земе у предвид телевизорот, што, ете, филм ќе се гледа. Не, не, на пример, збориш со некого на телефон. Да речеме си готви, си збори, ти уморен, скапан, не си заспал? Не знам, искрено не се сеќавам. За филм секогаш, нема филм што го не... Како серија го гледаш? Да, да, да. Значи, ќе гледаме како не гледаме свеж, седнуваме, дај чекам. До насловот. До првите 10 минути. И после само, пошто знае дека ќе заспием, и само ќе ми го каже тоа нејзиното. Заспавиш, а? Е, гледам, бе, гледам, како не сум гледал. Мене ми е хит кога на пола ќе ми се разбуди и ќе ми праша: „Што се случи?“ Ај, викам, сега, што се случи? Раскажи ми. Од кај сум до кај? Не се заспала? Не, не, не. Дури кога сум со возач, никогаш не заспивам. Не заспиваш? Не, не. Да. Не, така, будна сум многу. Да, и мене ми е некако, не знам шубе да заспијам додека сум. Добро. Добро. Дали некогаш сте носиле облеката наопаку? Наопаку? Наопаку, а да не сте приметиле? Да. Блузички. Најчесто ги, тука гледам ме грепка етикетата. Па сигурно не е ханина наопаку. Да, да. Маички. Маички, да, да. Не, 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 не се сеќавам, не. Е, не. Најискрено не. Сега, сум Да си ја носел, видиш етикетата тука порано напред. Имаше една мода, исти модел на патики, различна боја. Сум носел добро, да, такво тоа нешто, се да, враќаше и ама чорапи, нешто нели, наопаку различни, така натаму. не сум облекол, не. Не ми се Вака не ти случило. се видело? Не ми се случило, не, искрено. Еве ми ја етикетата. Добро да се пресоблече. Дали некогаш сте го пробале својот телефон како огледало? Нели? Се гледаш на телефон. Некогаш. Некогаш. Па да, некогаш. Па да. Добро огледало е, така? Па, секогаш. Кога се видам, секогаш. Нормално. Аха, сте се преправале ли некогаш дека зборувате на странски јазик? Па, ако се работи за џибриш јазик, да. Каков јазик? Џибриш. Ај малку да чуеме. Ајде. Џибришот. Е, como te quiere, gira. А, но да си измислуваш зборови? Да. А како се викаше На она детско драмско постојано тоа го она правевме. обратно Значи, тоа ми беше. што Па магарешки, А тоа- нели беше? Што ги збореше, не знам. Шатровачки ли како? Да, Не така знам нешто како се беше, да. викаше, ама порано беше хит, да речеме, ние. Да. Кафе, фека. Да. Нешто Да, така. така нешто беше, да. Да, да, да. Београѓани Беше обично хит така како ги, Да, да. нели ги, Кој? Тебра. Во Белград така ги зборуваа, нели? Поинаку зборуваа, Па и за да овде не зборува, јас знам како се мачев тоа да го научам, ама никако не било. Обратно. И кажи како што правевте во детско драмско, мене ме Па, интересира. така си се дружевме, Си си се измислувавме смислувавте јазик, јазик. џибриш и си зборевме, имавме цели Реплики, представи, представи. да. Стоп! Да, да. Одиме минута време со џибриш. Ајде. Ајде, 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 ајде. Ајо, ајо. Не, више на јапански. Ајо, ајо, ајо. Па се прифаќа и тоа е. Паракало е ке сега. Аја. Е, паракало. Добро. Па на грчки да смена нешто. Да измешаме нешто. Блиску, далеко е Кина. Океј. Дајте да пееме. Дајте да Е, пееме. отиде времето. Ајде, отиде времето. Ајде. Доста со муавет. Добро. Дека Одиме. Мац рече дека ќе помага на Лоба. Па да, де. Па нормално. Зашто? Мислам, ја да За се пенсијата? почекнам најбаво за Вики да испее кој што треба, иначе Терца ќе фаќа. да не ја расипам песната. Да не ја Океј, расипам прво одиме песната. Мама Мија или другата? А? Атена, ај Атена, for real. Ајде, ајде. А има повеќе, да? Атена и for real. Да. Добро. Мама Мија и та, еве повели. Со тоа што текстот еве ти го пред тебе, се надам ќе успееш да се снајдеш. Не успеавме текстот долу да ти го напишеме Нема на екран. Е. Пуштај режија, ајде музика. Не, боле да играм него да пеам. Ајде ќе играме. Имаме простор за Coming up, coming up, coming up now. What you doing, what you waiting for? Oh, it's time to push it, break it, rush it. Don't let life pass you by. Oh, I know is you don't wanna be part of a crowd. Realize yourself. Само јас ли пеам? You say you're but don't feel it, what you're saying has no meaning. Don't hide your soul. For real. Како на настап да сум. I'm for real. Ајде! Up. I wanna bring you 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 up. Do you want, do you want? Up. I wanna bring you up. Up. I wanna bring you. Ајде, Мац. Please, please, no questions. No answers. Around. Дај да читам полесно. Do you know you where? Let me take you up in the sky. Ова го знаеш. For real. I'm for real. Up. I wanna bring you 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 up. Do you want, do you want? Up. I wanna bring you up. Up. Russia. Океј, браво, се размрдавме. Кој ќе ни оценува? Да си земеме душа прво малку. Реклами. Така бе. Така е, никој како Викторија Лоба и диџеј Мац оваа вечер. Никој баш. Баш никој. Убаво муабетче си направивме, верувам и вие имавте можност да си земете некоја грицка во меѓувреме, да си завршите некоја работа или да ги изгледате рекламите во целост, зошто да не? Така е, и сега знаете дека може да ни се јавувате на телефонски број за да ни се вклучите во програма и да добиете подарок од Флорис. Простор само за Можеш, ајде пробај да видиме. Ајде да видиме стварно како ќе функционира. Дали да добием, си земам нешто. Ќе ти дадеме тебе така. Што сакав да кажам? Ајде од овие дедомразовскиве да почнеме по едно, па после ќе се развиваме со другиве игри некако. Ајде, чекаме во меѓувреме да не Па не чека баш, многу ама гледач. правите се дека има. Да. Да, влечеме треба. Другите има, ама стапици има внатре, не брцај таму. Тука ова Да, седмица, добро. Добро. А ова зошто е највише, цела лектира, да не, или Да, две? Бе, може и две да се. Шест прашања во едно. Тоа нели може да отворам сега? Ајде, да, смееш секако. Прочитајте си и одговарајте. Интересен одговор сакаме. А, јас знам одговор на ова прашање. Знае ли Дедо Мраз да готви и која му е омилената храна? Да. Руска салата и кифлички. Стварно? Си татамата, да. И кифлички. Така е. Тоа е таа комбинација. Така е. Кажувај. Кога би можеле да го вратите времето, што би смениле? Аха. Јас лично ништо. Ништо? Искрено Ама ништо. баш ништо. Не, искрено ништо. Буквално ништо, задоволен сум со тоа што го имаш и го имам и го имам си го постигнато и со сето она што сум опкружен. Браво. Благодарејќи на карактерот на луѓето, на све останато, така да ништо не би сменил. Добро, ај уште по едно. Не, чекај, гледач имаме. А, гледач имаме, извинете. Така беше по план, нели, колешка? По план беше по едно. Така, по план е да кажеме добро вечер. Добро вечер. Здраво. Здраво, кој ни се јавува? Вишна. Вишна? Да. Од каде? Од Зелениково. Од Зелениково. Како сте, Вишна? У, супер. Супер, се забавувате, верувам. Да. Да, сами не следите, со некого или? Не, со фамилијата. Со фамилија. Да ги поздравиме сите. Поздрав. Украсивте дома? Фала и ви имате поздрав од нив. Фала ви. Украсивте, накитивте дома? Не? Накитивте ли дома? Мислам од утре. Ништо не слушам. И ја не слушам. Ај уште еднаш. Ајде, мислам од утре да почнам. Од утре мислите? Е, а, таман. Од утре. Чекајте сега некој подарок да ви дадеме, за да се дополни тоа китењето. Како? Е, така. Не гледате редовно, верувам? Да. Знаете што е играта за гледачите, така? Да. Малку да ве активираме и вас. Овде имаме нов поим, да го наречеме, не е предмет, ете малку да ви помогнам одма, да. Поврзан со Нова година. Така што овде ќе го погледнеме сите, нека кружи предметот. Нека кружи. Односно оваа коцка. И ајде, имате 3 минути, прашувајте, ние сите ќе ви одговараме. Со да и не. Вишна, слушавте? Слушнавте? Да, да. Ајде, Вишна, побрзо. Дали е новогодишен украс? Не. Не. Дали е нешто за пиење во кафе? Не. Не. Дали е задување балон, на пример? Не е ни за дување. Не е за пиење, не е за дување, за јадење, ајде. За јадење, дали е чоколадо? Не. Не е благо. Не е благо? Што се прави најчесто за Нова година? А, руска салата. А, ти си тата мата, така е. Добро, и... Бирајте број. Нема број. Ќе дадеме три подароци. Па што, Нова година е, сакаме да делиме подароци. Благодарам на Мац за помошта. Како? На Мац Буга. Мац, Мац. Он со руската, так, так, так. Значи, внимавајте, боите треба да ги изберете. Еве, ја правиш? Да, ќе кажеш рецепта, ќе си споделиме. Ја не ја јадам, да ти кажам, ради мајонезот. Мајонез не јадам. Значи имате оваа декоративна елкичка, За вашиот дом имате лампиони да си ја накитите вашата елка и чекај да не претпоставувам, затоа што вчера утнав. Дедо Мраз во вид на шољичка за чај. Прекрасно. Ау, колку е убав. Еве го, вака изгледа. Ау, преубав. Е, така. Да си дојдете од утре натаму, од 15 до 17 часот во Телма телевизија. Или пратете некој со ваши лични идентификација. Да, за да потврди дека сте вие. Благодариме многу, убав остаток од вечерта, бидете понатаму со Телма и гледајте не кога можете, па и да се чуеме. Сеќава на тоа, па и ќе се видиме. Помогнала заедно со Флори со руската. Браво, мојот специјалитет. Така. Што правиш, ајде, како правиш? Преска си го кажам. Имаш некоја тајна? Не, нема тајна, искрено, едноставно си ја сакам руската салата. Како ја правиш? Со љубов. Па се она со љубов, буквално на се што следи, нели? А дојде декември месец, доаѓаат гости или идеме на гости. Сите што доаѓаат ги пречекуваме со руска и таму кај што идам и таму ја правам руската. Не ништо посебно, буквално нормално, кој што си е нормалниот рецепт, нели? Добро. Кисели краставички, салама, кашкавал, компир, морков, буквално. Меѓутоа и мајонез, но бираш мајонез сега више барем модерно. Имаш бел, жолт, помалце мрсен, помалку мрсен. А павлака јадеш? Павлака. Е, па, баба ми ја правеше со... Не, баба ми ја правеше пола мајонез, пола павлака. Можеш и таква варијанта? Како сака да се. Ја мислам дека Нова година и божикни празници не може да биде без кифлички руска салата. Не, не, во мојот дом исто така има руска, ама јас сама не јадам, но ја менувам со француска, онаа со павлака, што е исто, нели, со пилешко месо. Со пилешко ли? Пилешко, да, француската. Не знам да приготвам. Знам да А ти кој што рече, во нашиот дом и каде одам јас ја правам, значи ќе те букирам оваа година, Макс. Ако нема проблем, ќе направиме. Нема да ти ја изедам, ќе си ја направиш, ќе си ја изедеш. А да си донесам и мастраф? Не, јас мастрафот од мене ти е мастраф. Мастрафот од Нено. Ама пошто рускава, нели? Ако ќе ја спремиме, не е проблем. Е, така, готово, се договоривме. Чекај, Одиме сега, кој сум јас, кој сум јас? Ајде, имаш тука чк. Чк, чк? Да. Немам чк, чк, сега ќе си земам кај Мите. Мите, ќе ми дадеш чк, чк? Чк, чк. Односно, зборуваме за далечински управувач. Да. Ете го, така, чк, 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 направивме за да не го видите За да не видите кој сте вие на секунда. Значи, треба да погодите кој сте. Опа, ќе си наместиш, да. Добро. И Ете го, добро. Епа, полека. Застанете, мафнете на кецот, за да видат гледачите кој сте. Е, така. И нормално со да и со не, прво едниот па другиот, ама ве молам само со да и со не, да си погодите кој ви е на глава. Сега ние да се гледаме, да се прашуваме. Да, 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 да. Значи, вака сега да се Мац, ти треба да погодиш кој ти е тебе на глава, кој лик си ти. Значи, ти прашуваш за себе, тоа што не го гледаш, а она одговара со да и не. Ајде. Кој прв? Кој сака? Кој сака, Договор. Ајде, Вики, почни. Ќе биде ова интересно, Почни да прашуваш која си. Борба. Ајде, која сум јас? Јас треба да дам асоцијации за името. Не, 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 не асоцијации. Она прашува, а ти да и не одговараш. И она прашува типот, дали сум пејачка, дали сум актерка, А, значи, некоја личност треба да биде. Да, да, личност. Двајцата сте личност. Добро, добро. И ќе ви откријам, ти си женска личност, ти си машка личност, значи не сте помешани. Ајде, пејачка ли? Не. Глумица? Не. Спортист? Не. Актер? Не. Е, тоа е, Мац, новото време. Не знаеш како да објасниш што е. Не, не. Продолжи, што фали? Што друго има? Актуелното. А смеам ли помогам ли не смеам? Само со да и со не. Да. Само со да и со не. Да. Добро, шо, а само со да и со не. А ја само да и Ти можеш да прашаш што сакаш, а само со да и со не. Инфлуенсер, македонски или странски? Е, па, странски? Да. Да. Македонски не. Јас само да и не. Добро, странски, да. Да, странски, окей. Ја па со странски инфлуенсери, Тапа Џонсон. Ама, знаеш. Многу знаеш. Види, ние ставаме популарни ликови. Што? Киара. Не. Не. Не се ограничуваме на инфлуенсери, значи. Српски инфлуенсер? Не, не. Не? Странски. Странски, да. Не, ова ќе Тапа Џонсон. Асоцијации нешто. Ајде, помогни. Ајде, ќе почнеме, да, пошто ќе отиде емисијава. Па, така позната по голем задник. А, Ким Кардашиан. Да. Ти па одма како отиде на помош, одма утри. Е, па отиде денот. На најголемата Не, па добро, ја одма знам точно, ама добро. Па, не, па тоа е позната, реално, па што да биде позната? Ја со прва асоцијација. Е, тоа е новото време. И сега, како ти да погодиш со што се занимава? Значи, Ким Кардашиан, не. Да, Актерка, не, водителка, не. Старлета, не знам. Старлета. Да. И шо е старлета? Па така се нарекува, не знам јас што. Така е, да, да, да. Ајде. Ајде сега. Ајде. Пејач? Да. Пејач, наш или наш? Не. Странски? Да. Латино, поп, латино? Не. Поп? Не. Да. Хип-хоп, до некаде. Рап. Да. Хип-хоп, поп. Да. Хип-хоп, поп, добро. Ајде, ги знаеш овие. Сега актуелни. Сега. И се испушти. Па не, не, ние актуелни ставаме ли? Правиме, да, правиме. Правиме побрзо. Асоцијација. Поп. Джастин Бибер. Не, ама блиску. Зошто е актуелен сега Джастин Бибер, дека со Па не, не знам. P. Овие никој од таа група не. Timberlake. Не. На Дж. Ма, никој од таа група од кај P. Diddy не. Не од овој, мислам на приватниве. А, Джастин? Не. Не, не. Аха. Ама на Дж, ајде. Тоа може само на Дж да биде. Уште една асоцијација? Ајде, одма кој ти доаѓа? Кој ти доаѓа во Охрид? Джейсон Деруло. Добро, добро, добро се справи. Одлично, одлично. Ајде. Значи, на Макс му требаше само една асоцијација. Мислам дека од почеток требаше тоа. Да, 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 да. Пократко ќе траеше. За задникот. За задникот. Океј, ајде пееме. Ќе пееме. Ќе пееме и Ќе пееме, после одиме на и одиме на предизвикот и толку сме. Така е. А може да го вклучиш, Мите, ова, да се гледам. Ете го, вклучено е, сега се појавиш на екранот, да видиме дали уште одиме во етер, да не не скратиле у меѓувреме. Ајде, пуштете, пуштете, Матрица, ајде, Лоба, Мама Мија, Аба. Одиме малку да се раздвижиме. Ќе поделиме. Многу интересна Матрица. I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul, and I can hear it through my door. One more look and I forget everything. Whoa, whoa, Mamma Mia. Go again, my, my, how can I resist you? Mamma Mia. My, my, oh, how much I miss you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. My, my, did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, my, I could never let you go. I've been angry and sad by the things that you do. So I made up my mind, but no, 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 no. Ето така, кога не внимаваш. And when you go, when you slam the door, I think you know that it wouldn't be way too long. You know that I'm not that strong. And I can hear it ring the bell on my door. One more look and I forget everything. Whoa, whoa. My, my, how can I resist you? Mamma Mia. Does it show again? My, my, oh, how much I miss you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. My, my, did I ever let you go? Mamma Mia, now I really know. My, my, I could never let you go. Mamma Mia, I could never let you go. Уште, се вие. Па најдолгата ми е пуштенина. Текила ќе ја пеам. Текила. Ја кратиме, одиме на реклами. За многу кратко се враќаме назад со предизвикот за денеска. Ох, бидете така. Мама мија. Да, и затоа што се ближиме до новата година, сакаме да вметнеме вакви новогодишни празнични игри, да речеме како Крисмас голф, кој што ќе го играме и денеска во нашата емисија. Лоба е веќе спремна, Мац се загрева, вежба. Дуваше, го додува тоа? Дуваше. Го додува тоа лижавчето. Значи да појасниме, дував тука. Па да, ова, така, да, така. Што личи на лижавче, уствари е балонче. А, така. Е, така, дршката. Да не продолжувам. Пошто не можам да дообјаснам што дуваш. Океј, имате по три топки. По смеењето се познава. Се шалиме. Стоп, готово, шалата тука нека запре, да не се правдаме, пошто со три топчиња, има три за Лоба, три за Мац. Значи, нормално дека треба барем едно да го втерате во кутијата. Важи. А ве остате? А, Кате, ако почне, нема стоп. Кате, стварно. Океј. Ајде. Лоба, јас сум прва. Сконцентрирај се. Ова е плачко или тој заљубено? Не, ова е заљубеното. Значи, мораш да го втераш. Чекај да ти кажам. Полека, сконцентрирај се. Концентрирана. Може? Кајде па ти го? Да. Бали. Ајде. Ајде. Е, за малку. Чекај, додека си сконцентрирана, одиме три со три, ајде. Ајде. Оп, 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 добро. Добро. Еј. А, ова ништо. Па да дуваме ако треба ние за Ајде, ајде со плачко може ќе ми Ај со плачко да видиме. Ајде, плачко. Плачко. Стои плачко. Во голф ќе влегувај. Ба, ба, таман мислев браво да викам. Ај, Мац, да видиме ти ова што го дуваш. Добро. Ништа. Ништа. Ајде да видиме сега. Значи, како заразно смеење имаш сега? Последна шанса. Нема, она сега, она толку, толку. Е, како финиш! Браво! Тоа е тоа. Само ако не си направиш тоа е. Екипа, имаме уште 30 секунди до крај. Така што навистина ќе ви се заблагодариме. Ќе ви посакаме навистина да имате убави празници со оние што си ги сакате. Се разбира, многу успеси и многу здравје и во новата година и да ве следат. Мац ќе биде стварно букирана, така веќе. И денската и вечерната, да. И вечерна, Лоба, ќе биде? Јас во кругот на домашните. А, ќе има руски кифлички. Да, ќе има, сигурно. Да. Одлично. Е, па, ние се гледаме утре, 17:15, ќе биде интересно. Никој како. Чао! Чао! Чао.